Кога е солидарност хуманитарен настан за подршка на настраданите во Турција и во Сирија. Кристина Талеска Големтеова е на лик со Горјан Георгиев, ликовен уметник. Кики, добро утро и дали се слушаме, повели со соговорникот. Добро утро, Бранко, до тебе, до нашите гледачи, до целата екипа која ще реализира денешната емисија, впрочем најави и ти, нашата локација, Младинскиот културен центар Утрово, од каде што најавуваме многу убав настан кој што ќе се одржи во текот на утрешниот ден. Концерти, театарска представа, кинопроекции, оно што мене особено ме радува е големата хуманитарна аукција на дела од ликовни уметници од Македонија, чии средства ќе бидат наменети за граѓаните кои што се засегнати од катастрофалните земјотреси кои што ја погодија Турција и Сирија. Тема на разговор со академскиот сликар Горјан Георгиев, инаку уредник на ликовната програма на Младинскиот културен центар. Добро утро и благодарам за позитивниот одговор за разговор во утринската програма. Разговорот ќе го започнеме со самото тоа што символика доволна е нашата локација ово утре. Младинскиот културен центар е една од институциите која што беше изградена благодарение на солидарноста светска по земјотресот. Токму така. Младинскиот културен центар функционира многу ажурно околу сите настани што се случуваат околу и секогаш сме некако на бранот на случувањата. За несреќа овој пат случувањата беа негативни во нели нашата непосредна близина Турција и Сирија, каде што нели беа погодени со катастрофален земјотрес и каде што дефинитивно ќе треба голем период за да се обнова сите тие срушени згради, животи и сите несреќи колку ќе може да се помогне. Е, сега ние Младинскиот културен центар мислам дека вториот ден по случувањето на оваа несреќа имавме колегиум и прва работа што ја спомнавме на колегиумот беше како да им помогнеме на овие луѓе и тука одма секој со својата програма, дали драмска, дали музичка, дали филмска или ликовна. Одма нафрливме идеи што ќе правиме. И нормално аукцијата беше момент нели каде што може да се помогне, се надевам со добри финансиски средства и ја објавивме. Е сега интересно околу целава работа е што таков одзив имаше од уметниците што они како не знам како да кажам, со огромен порив, ама јас морам да донесам дело, значи примањето на делата траеше до вторник, арнома кој како можеш, еве сега последниот автор, додека ние се спремавме за оваа снимка, го носеше делото, ќе го оставам делото. Дали ќе влезе нели во објавата дека ја он оставил или не, не е битно. Битно е од сите наши уметници и овај што биле кај нашо партиципирале во галеријата или сме во соработка со Длум, кој исто објавија за овој момент и објавија овој настан, нашиот настан, и сме во убава соработка со нив, членовите на Длум. Така да имаме еден, ајде да кажам, убав пристап од сите уметници кои донесува дело и ќе видиме што ќе направиме. Има ли известна бројка и ќе споменуваме ли имиња? Да, не, имиња нема да споменуваме затоа што некого ќе заборавам, а имиња се многу. Можам да кажам дека има од најстарата генерација до најмладите, па дури и некој има што ете се уште не завршил, ама неговиот порив да помогне и негово дело да има, ќе има. А ние нормално тоа мора да го направиме, да ги достоиме за да ги примените дела, дали ќе ги достојат тие што ќе дојдат на аукција со купување на нивните дела, што мислам дека е сосема оке да имаш било какво дело, затоа што тој најмлад уметник, неговото дело ќе вреди некогаш. Со таа символична вредност, ја велам, стартна цена е 50 евра. Дај може да постигне многу повисока цена секое дело и повеќе да помогнеме. Но сепак и да купите и нај, како да кажам, тие почетници уметници, имате шанси вашата инвестиција во хуманитарните цели да порасне. Колку сте вие задоволен од квалитетот на уметничките дела кои што се... Па сега тоа е дискутабилно. Но имате искуство, сте ликовен уметник? Да, имам искуство, дискутабилно е затоа што, видите, состојбата во Македонија, посебно кај уметниците, е многу деликатна затоа што ние немаме некој, како да кажам, пазар. Ајде, може ти кажам некој акцент настрана од темава, или некој ќе се сними некој на ваква директно снимка, позади гледате некој постерчи или било што, он е интелектуалец. Не може тоа се дозволи, значи, дај нека закачат луѓе во квалитетна слика. Затоа еве еден момент каде што ќе може да си дозволат за неголема пара да си
купат едно убаво дело, уметничко, дали од постар, дали од помласе, зависи од нивните можности. И рејте да споменеме дека сите пари кои што ќе бидат собрани, знаеме дека се за Турција и Сирија, но ќе бидат предадени во Црвениот крст и оттаму ќе. Да, тоа е се во соработка со Црвениот крст поради полесни административни моменти кај нас, директно се донира во кутијата на Црвениот крст која е запечатена, така да тука мислам соработката со Црвениот крст многу ќе ни помогне во тој момент на случување. И сакало малку да продискутираме и за уметноста. Живееме сериозни и тешки времења, што здравствена криза, што економска и енергетска, колку се во ова влијае на вас уметниците, имаат ли генерално каков е впечатокот уметниците, инспирација во време во како што живееме? Идеи сигурно имаат. Значи многу идеи. Јас еве како уредник овде кај Младенски културен центар ми доаѓаат луѓе и радо ги примам сите во консултација и ќе дојдат, јас имам идеја. Е сега таа идеја да се оствари нормално до крај на финална цел до изложба и сето тоа и опремување, бои, диндрамови, украсни рамови, не знам дали се инсталација или било што, тоа се тоа бара пари, така да малку наше општество треба да акцентира за тоа што квалитетот на секоја земја е во културата, а посебно во уметноста. Тие се амбасадори нели на тоа како ни ќе пораснат и како ќе се пласираат ни светот. Нашата земја ќе биде пласирана. И голем дел од вашите колеги велат дека Македонија е земја во која што многу малку последниве години се цени уметноста. Па во тој контекст, како да ги задржиме младите да не бараат алтернативна професија, туку оние кои што ја сакаат да се борат за уметноста? Па, точно, да. Вредноста на сликите во Македонија е најмала во однос на нашите соседни или на нели, бившите републики на бивша Југославија. Цените се многу ниски, а квалитетот на уметници е сосема солиден, дури пандан на соседните и дури европските земји. Е сега разочарувањето настанува во моментот кога не ќе може да се испласира, кога некој ќе направи нешто и нема да има одзив. Јас за тоа сум благодарен на сите медиуми што ќе најдат, како да кажам, парче време за да пласираат некој уметност. И многу би сакал, имаше еден, не знам, на телевизија може некој коментар, вика, зашто не почнат некој вести со некој културен настан? Е, тоа е тоа. Тогаш сигурно не би одели и секој би било неговото его и неговата работа задоволена со тој момент на пласирање на трудот едноставно. А и публиката би била, е, фала Богу, нема веќе политика, туку почнуваме со нешто убаво. Повеќе од три детиниско работно искуство уметничко се разбира за себе. И ако почнеме да набројуваме какви се и каде се изложби сте имале низ светов, имајќи предвид дека вчера прочитав дека речи се нема континент на кој нема ваше дело, како споредбено со Македонија се цени уметноста во странство? Сте била секаде. Тоа е... Но не сте останале таму, што е најважно. Да, не сум останал затоа што нашата земја е прекрасна и прекрасни луѓе, прекрасни комуникации и вибрации. Уметноста, каде и да одите, многу сме интересни ние, како е и јас лично, например, многу сме интересни како пристав. Секој човек е посебно интересен, али нашиот предел овдека, Бурето Барот Македонија е многу интересно и затоа што ние носиме некои чудни така моменти на композиции, вибрации, стилски изрази. И мислам дека се цени многу и може да се живее се, како да кажам, може да се исполни човек. Ама, еве, 30 години, повторно ќе кажам, значи секоја година е коцка на коцка како се гради тој момент, за да постигнете некое ниво надвор, за кај нас не зборам, да ве ценат. Така да некој ќе каже, како сега, јас сакам, малку сега, како да му кажеш дека треба години да пројдат за тоа. Сепак годините се неминовен фактор во однос на како да кажам, ценењето и пласирањето на уметноста на авторот. Но се сведува на крајот на денот и на едукацијата. Колку даваме, толку и ќе добиваме. МКЦ е една од ретките институции која што живее со и за културата и не се откажува од неа. Постојано кога и да поминеме овде има некаква постановка. Да, еве и последниве случувања, јас и колегите, колегиумот, ние тоа ние ставот изгинеме. Што и да се случи, ќе работиме, ќе помагаме. Еве од моја страна што се несува секој, јас секој сум рекол, дојдете, ќе се направиме консултација, ќе ве посоветувам, сепак со годините можам некој совет да дам. Или ако е некој постар, па тука времето партиципирал со изложби, па ќе направиме, ќе се подсетиме на неговата изложба, ќе направиме и од постари да биде едукативно, ама повелете и вие млади со многу енергија, со многу наплив во себе си,
како да кажам, со една издржливост до целта, за да успееме заедно, нели со нас, со МКЦ, да оствариме пак некое дело на некој млад, стар, било како пометник, нешто да се оствари. А остварувањето лично е многу битно, како и да е. Богата програма има најавено за утре, се почнува во 19 часот, во колку е аукцијата? Во 19 е аукцијата, да. Тоа ќе биде тука во нашето кафоле, во една... на платформа ќе стоиме. Јас едно од нашите омилени места. Да, јас ќе ги објаснувам сликите, некоја реченица плюс минус на нераните слики. Бојан Кирковски, млад комичар, драмски уметник, нема да биде комично, само он ќе крева таа тензија, едноставно да биде интересно на тие што посетиле малку... Тоа е суштината на аукцијата. Да, камаса, да дајеме некој весел стајлинг. Ви благодарам многу за разговорот во Македонија наутро. Ние утре се гледаме на ваша локација тука повторно. Ви благодарам јас многу. Само во. Сосема накусо ќе потетиме за програмата за сите вие кои што планирате како да го организирате утрешниот ден. Утре во 19 часот е аукцијата на уметнички дела за која што говоревме предмалку. Терминот од 19 часот и 30 минути е резервиран за театарската представа на Националната установа Турски театар Скопје. Во 21 часот започнува богатата музичка програма. Тука е Џебното кино. Присутните ќе можат да уживаат во серијалот Турски чај од Петра Селишкар. Инаку билетите за музичката програма, од оно што го знам до овој момент, и представата изнесуваат симболично 150 денари за аукцијата. Ќе видиме кој колку ќе издвои од домашниот буџет, но се разбира од понеделник ќе сумираме и резултати и ќе видиме колку МКЦ солидарно собра за граѓаните кои што се засегнати од земјотресите во Турција и Сирија. Студио, имаме ли прашања?